За 8 години двојно зголемен бројот на странски туристи. Од влада очекуваат овој тренд да продолжи. Вела донесена одлука да се зголеми бројот на земји чии тур оператори ќе бидат субвенционирани ако прават турист кој ќе преспие најмалку 3 дена во Македонија. Поради ова во нашите туристички центри веќе интензивно гостини праќаат од Корем до Нитуј, а од следната година чартер летови од Белгија најави и најголемиот тур оператор Томас Кук. Во насока на продолжување на позитивниот тренд за развој на туризмот, кој што во огромен дел се должи на приливот на странски туристи кој што го имаме во изминатите години, на Комитетот за туризм утврдивме дека од почетокот на следната година ќе има зголемување на субвенциите за привлекување на туристи од странски земји за поголем број на држави, каде што имаме сериозни сигнали дека со тоа зголемување би обезбедиле поголем квантум на туристи кои што би престојувале во Република Македонија, како што се например Израел, Италија, Шпанија, Франција, Чешка и други земји. Се очекува во еден брз период сите овие утврдени ставови на владата да бидат пресликани во правилникот на Агенцијата за туризам, да станат со полна правна сила, за да може веднаш потоа нашите домашни туристички агенции да стапат во контакт со нивните странски партнери и да обезбедат прилив на туристи во Република Македонија, кој што ќе биде значен и за профитабилноста на домашните туристички компании, а се разбира ќе има поширока импликација на поголем број на стопански сектори во Република Македонија. Контрастичен раст на бројот на туристи придонесуваат и ефтините авиолинии, пошто од туризмот годишно се инкасираат над 100 милиони евра. И според статистика, во јули Македонија посетиле 120 000 туристи или за 11,7% повеќе од истиот период лани. Во овој месец направени се над 520 000 ноќевања или од почетокот на годинава. Бројот на странски туристи е зголемен за 12,6% споредено со истиот период лани.